Како дојде до иницијативата да се донесе изложба на авторка која што е од нашето непосредно соседство? Како дојде? Ја веќе 2,5 години сум директор на Народниот музеј Велес и нормално сакаме да се движат работите, поготово затоа што Велес одсекогаш бил град на културата, оттука потекнува и идентитетот на нашата македонска култура, али е добро да има соработка и размена на различни култури и тоа е по мене круцијално, затоа и оваа година до сега имаме двајца автори од странство. Едниот беше Онџеј Мишек, кој што ни дојде од Прага. Сега имаме Катерина Ѓорѓевиќ, кој е по мене еден ексклузивен автор, многу оригинален. Впрочем, уметноста и таква треба да биде, не треба да биде, нели, отсликување на природата, буквално, него овдека имаме баш еден оригинален пристап, кој што е многу симпатичен и визуелно, па и духовно, и имаме можност, значи, реципиентите, гледачите да уживаат во една уникатна уметност. Соработката дојде, кој што кажав, значи, тројца ќе имаме ваа година од странство автори, тоа е Онџеј Мишек, Катерина Ѓорѓевиќ и Алдебаран Ибрахимовиќ, чинам во октомври дека ќе биде. По мене интересни автори кои што се и уникатни, а и доста симпатични за самата публика, ем да видат едно ново искуство и така, тоа е и добро и за градот, а добро и општо за ликовната култура. Лични контакти се во прашање. Катерина е професорка и продекан на факултетот во Ниш. Се познаваме подолго време, ми се допаѓа низиното творештво и ете иницијатива да градот добие една, нели, една друга ексклузивност со таков автор. А ќе ни кажете две-три реченици за изложбата? Па, како вие ја гледате изложбата, за да ја приближиме така, до велешани и да ги поканиме да дојдат? Изложбата е многу интересна, прво, кој што и напоменав, е многу оригинална, значи, иако е отсликана природата, но таа е отсликана на мистичен, Катерина работи бранови, како хокусаи, на пример, брановите, ама се на оригинален начин работени, малтене филигрански. Ја и го знам авторството, она работи апстракција, но ова ме изненади и мене, мислам, тоа е толку прецизно, толку е префинето направено, што стварно буди кај секој човек и ук и неук, зборувам во ликовната култура, посебни чувства. По мене е едно уникатно творештво кое што препорачувам да секој граѓанин дојде и малце поужива во една убава, пријатна атмосфера и убава уметност. Со две реченици техниката, ова е нејзина постојана техника. Па, кој што ја гледам, ова е некој истражување на Катерина, бидејќи другите авторски работи што сум ги видел не се овакви. Ова е цртеж, ама самиот цртеж е уникатен и оригинален. Значи, користи акрилни маркери, али се толку прецизни, толку интересни, мислам, стварно е, дури не може човек да поверува дека тоа е рачно работено. Благодарам.